Здраво се да хохала ови да днес ке играме бутера. Продолжуваме таму кај што застанам во предходната епизода. И мислам дека овој пат ќе успееме да го извршиме. Овој тука дел. А после му имаме на третиот кој што ќе биде. Или јас сум на третиот. Океј, не, од тука сме почнале. Моја грешка. Океј, ама. Ема, продолжи. И да продолжиме нашата мисија. Уште заборав ја што требаше да направиме ние, ама ќе се подсетиме. Се надевам. Дедру сме овде, каде се заборавам на 53 субскрајбери. Океј, на нашиот канал, овој месец, како што почна, е најдобар месец до сега. Че буквално од 12 субскрајбери, колку што ни започна овој месец, овој месец добивме 41 субскрајб. Што е вау! Вау! Вау за овој канал, како што имаме ние. Имаме најшедно најгледано видео. GTA San Andreas сам под... Кој што... Ето. Прегледите може би ги добивме, како што ги добивме? Рече што некој... Кажавме дека баг има... Не го слушлам тоа, не разбра каков е багот, но... Шо направам ја? Не верувам дека пак ја не успе, тој... Дека пак ја успееме да го покажеме тоа во видеото. Ако го... Ако го снимаме од почеток, дека ќе ни се случи воопшто тој повторно баг, и затоа не сакам, значи, да го избришам тоа видео и да снимаме ново. Но во секој случај да се навратиме ние во играта, јас стварно немам поима што треба да правам се тоа. Океј, па натаму треба да идам, шо барам ја тука? Океј, еве ги османлиските знамења. Ке ги симнеме. Ја се треба да тревам на тој кругот и да го... Тука има бојник, тука има бојник. Ја како си трчам овде, како сам да сум тука, кој да нема никој. Ама озбилно, кој да нема никој, аз си одам. Се кажи ми ти, како ја треба да... Утепам. Значи, не е сигурно само он. Утепам војници. А војам на они, да не ме видат мене. Добре, тебахме еден. Така, усо сама солидно. И сега има тук еден тенк. Можем да влезам ја во тенкот? Озбилно. Озбилно можам да влезам во тенкот. Океј, ја наопаку го возам тенкот. Браво ја. Имаме тенк. Со еден куршом. Кај супер тенк. Оде се гледа дека ова нивни тенк. Препозна е некој дека не сум нивни. Тоа е прашањето. На кое што немам одговор. Океј, прво, ќе се снимам овдека, за да сеам оружје, за секој случај. Да ти се плукнам. Земја ова пушка, добро да имам пушка уште една. Ја са сама солена. Сам не знам. Е, не ќе. Не смам да излезам. Супер. Супер. Оп, колач. Плис, плис само еден. Не, нормално дека нема еден само да дојде. Како се паркирав јас? Океј. Океј. Ајмо.
Ajmo. Nemam ideja što treba da pravim. Što da nam... Ne znam što treba da... Ne znam što treba da pravim. Lažam ja ti kad znam što treba da pravim. Nemam pojma. Please dojdi tuka, dojdi ajda. Dojdi tuka, please dojdi tuka. Da te utepam, dojdi. Dojdi da te utepam, ajde. Ne, sigurno je da kada će me vidjet. Čekaj. Ja se tuka da kak je dojem. Onda dojem negdje blisko do mene. Ili nema uopšte da dojde. Okej, kje doješ? Ozbiljno nema da dojdeš. Okej. Okej, izvršim nešto. Zemav, trebalo da zemam to nešto, da gutevam nego i da zemam to. I sad da mi kažete, vi je mene, kako ke preživam ja. Please, ostaj me da živam. Please, ostaj me da živam. Te molim. Te molim, pušti me da preživam. Skokaj. Hajde blizu. Hajde, možem da preživam, ajde. Okej. Uff. Preživam, nešto uzimam, gula preživam, tu se povude. Liz. Okej. Ne puka, od negdje. Kako kio preživam ja? Ne! Ne voz možda da se preživam. Ajde, glasom sve može. Kaj me pukaš? Pokaži se. Pokaži se od kaj pukaš. O, tamo pukaš, a? Kako je gutavav nego? I sad tenkot me puka. Kako je go sredam ja tenkot. Nam ide. Ava znam da on mene ima utepa. Zato što... Ne. Please tenku, please. Ostaje me da preživam. Te molam. Imam li bomba nešto? Na rogovi. Kaj je konja? Sve ili ništa. Sloboda ili smrt! Trči! Ne! Trči! Ajde! Trči! Okej, preživa. Preživa, nekako. Me brkat li šta? Oj, ne igljam. Sve idemo na ovamo. Da bi ima tuga što ga ne bude misija.
Fuga. Ok, pac. Ne cu comandant. Nu e nicio treaba. De ubi am. Ok. Ama nici nu se gleava cu ceva. Ha ha ha. Cai tu comandant. Tu cui mă bunic. Tu cui așa ne cocumina. Mi se rămâi vide? Que doidas? Please doide. Please doide da moja pra tuta, pa maida. Ai da mojas. Ok, baš pametno bi šao ovo od mene. Sita mene me bara. Kada se? Ne znam kako me što znam. I tu ga li ima tank? Kaj je komandant tot? Kaj je njim njak komandant? Oči se njim komandant tot da guta bo. Joj! Ne ti! Oči, dobro. Otidok pravo mu eksplozijata! Toliko sam pametan. Право во експлозијата. А ќе преживеат. Шо да се прави? Ха-ха, ајде тој ќе имам за конјати. Оди там, ајде. Како може да отидам директно во огно. И да умрам нормално. Ама како можам да... Сум толку смота. Тука беше доста лесно да се најде командант за разлика на брнјето места. Не, Мат ќе ме видат. Каде ме пука тенк? Ке ми пушти бомба. Не. Каде пукате? О, таму пукате, а? Каде командантот?
Samo kažete mi kada bi komandant kod ti ostao, svi te živi. Vi si te sretni. Cadê o comandante? A tua pio comandante! O que guta para o comandante? Já acostumamos a preservar um tipo de super. Ok. Ok. Preservam! Preservam! Custa para preservar! Super! Só 6 cursos! Custa para preservar! Super! Super! Sei aqui nessa zachua tu que irata! E o que é um comandante? Ostana! E toi mora da umbra! Зарабил себе флэкты. Одного приказа будет недостаточно. Османский протокол требует, чтобы... Айда, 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 брызо, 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 конь. Айда, айда, можешь конь. Айда, можешь ты конь. Айда, беру вам вот это конь. Айда. Ух. А там ему оттенку, ну... Там ему оттенку. И не сам кадай командант. Тука ќе биде најтешко. Но јас верувам во себе. Се на нога и вие врвате во мене. Зато што, ако само верувам во себе, да сум сам. И нема сигурно да успеат. Значи, она е негде во тој круга. Там это Суган. Окей. Окей, я буду ставить там кое-что копчика. Не-не-не-не. Окей, okay, нам еще куршумы, но не оружие. Окей, okay. Я мысла только сиду умра, а? Рулась. Не, оба только сога. Принесу. Окей, это будет того. Тогда. Супер! Каде е тој командан? Каде е тој ваш командан, кажува? Каде ме пукаш? Ау, таму ме пукаш ти, а? Ти многу паметен си, бе? Окей. Каде би можел да биде тој командан? Морам да размислам. Оке. Значи, овој тука нема ви, а? Оке, гутата. Има некој тука. А не, он е внатре. Тогда. А что это там у командира? Какой-то спарный. Всегда можно. Окей, ничего. Он тука стоит, а? О-хо-хо. Катился, катился, катился. Кабел. Сегон се качува. Не, он е внатре. А я пошуклявам, мислам дека само он.
Не, каде? Бе! О, за другата страна на нас 30% имам. Уф! Ќе се утапав за малку. Сам ја. Ой. Окей, тоа бил командирот. Така да не изгрешив. Ху, и успеваме да извршам мисијата. Тоа. И сега ова првото место ќе ги утапав сите. На другите само ги утапав командирот и бега. О, супер. И... Супер. Сега ќе пратиме гол. Појма немам каде ги праќам. Апсолутно појма немам каде ги праќам. Ние овие голуби. Бели. Окей, okay. Сепак не го правим на последниот гол. Да видиме што се случило. Ме влече за нога. Остава! Како се осмелуваш да ме влече за ноза? А, ово е ти... Еј, ние те оставивме... Жив. И ти треба мене да ме остави жив. Зато што... Ја не те убив тебе, а имав голема шанса да утепам. Но не, не, сепак те оставим жив. И за ти ме утеп, сега ти ќе му утепаш мене. Немој, немој. Огледам тој наш. Немој, немој да си помислил. Немој да си помислил. What? Ајте си така! Така ти треба! Ти сакаш мене да му убиеш? Не за джабе се рекло, кој некој му клоп? Му копа, самиот во него паѓа. Така се случи сега. Гори град, или се шо и да е? Ова е нешто додач, предпоставувам. Ние се бориме за словата, затоа што сме Отоманска империја. И сме под вас на Отоманската империја. И сега мораме да се ослободиме. А ние сме главни отбори. Да, да, ние. Никој друг. Само ние. Ета, зајди, зајди. Слушам мало девче. Ја имам слушнато. И прото исто така мало девче. И сега мало девче. Окей, тука ќе го завршам ово видео. Се радвам кога се допадна, ја слушнав и зајди, зајди за крај. Така, оставете лайк, шер, сабскрајб. А ние се гледаме кога наредните видеа. До тогаш, уживајте ми. Чао!